Едно од најпопуларните јадења насекаде во светот, пицата Маргарита, го слави својот 125-ти роден ден. Сертификатот за раѓањето е всушност писмо со подпис од шефот на кујната на италијанското кралско семејство Камило Гали во јуни 1899 година. Со тоа писмо бил поканет готвачот Рафаеле Експозито од пицеријата Бранди од Наполи да се јави во летната резиденција Кало ди Монте и да подготви некој специјалитет за кралицата Маргарита Савојска. Наполитанскиот мајстор се надминал себеси и измислил нова пица која го добива името на кралицата. Состојките за маргаритата се многу едноставни и достапни. Доматно пире, пресно сирење моцарела и босилек. Тие не се случајно одбрани, бидејќи освен автентичен вкус, имаат и политичка боја, бидејќи ги симболизираат боите на италијанското знаме. Па така, пицата останува едно од најпрепознатливите символи на Италија. Исто така, зборот пица е еден од најупотребуваните италијански зборови на секаде во светот, покрај зборовите капучино, експресо и шпагети.